О, тежкото! Сур ли щом дивок е писнат? Щом тапан ке гръмне со подземен екот? Во градиве зошто жал лута ме стиска? Во очиве зошто навирува река? И зошто ми иде да плачам ко дете? Да превиам раце, да преклиам лик? Та гризам јас усни, стегам срце клето, да не пушти вик. О, тежкото! Старци излегуваат еве. На чело им мисла, во очи им влага. И првиот чекор по меката трева е мирен и бавен, со здржана тага. Но рзнува тапан, и писок се крева, и молнија светнува во секој глед, и напред се спушта, се стрелка, се слева стегнатиот ред. До старците момци се фаќаат скокум. Не издржа срце сив сокол во клетка. Не издржа пламен жив потулен во око. Не издржа младост што сака да летне. Се залула оро. Се заварте земја. И чиниш се корне стресени од век. И околу трпнат ридиштата темни и враќаат ех. И божем се врасло кипнатово оро со исконска сила за земјава наша. И во него шуми на реките зборот. И во него рика див ветер и страшен, и во него шепнат узреани житја, и вечерен мирис се разлева тих. И земјата дише во пролетна ситост со запален здив. И душата чиниш, народот мој мачен, во тешково оро се уткала сета. Век по век што трупал се попуст и мрачен, од крвава болка, од робија клета. Век по век што нижел од корава мисла, за радост на челат, за слободен свет, од песна за љубов што гине со пискот, ко жерав во лет. О, тешкото! Кога во молк да те гледам, на очиве магла ми напаѓа сура. И одеднаш в бескрај се растега редот. И ридија се губат в пустелија штура, и еве кај иде од маглата матна, се сенка до сенка, се еден до друг, во бескрајно оро, син оди по татка, по деда си внук. Времењата мрачни се нивното поле, и нивната свирка на прангите дзвенат, а главите им се наведени доле и покрот се врват, се чекор по чекор. О времења што ве в мрак родот мој минал, кој збор ке ми најде за вашата стрв? Кој збор ке ми најде за ужас од зимат над пустош и крв? Кој број ке ми каже на лутите рани, на пламнати ноки, на пеплишта пусти? Кој на срце болки ќе изреди збрани, и на очи солзи, и клетви на усти? О, тешкото! Синџир ти беше на робја, откалеши моми и невести ред, со врзени раце во плен што ги погнал насилникот клет. О, тешкото! Синџир ти беше на робја, дурнеста на народ во листена гора, седори со јадот од векови собран, не поведе бујно бунтовничко оро. Се залула танец низ крвје и оган, и повик се зачу, и грмеш во чад, те разне се сегде бунтовната нога по родниот кат. О, тешкото! Сега по нашите села, во слобода прв пат штом оро ке сретам. Зар чудно е солза да потече врела? Зар чудно е жалба јас в срце да сетам? Од вековно робство, мој народе, идеш, но носиш ти в срце дар златен и пој. Ченицата твоја триш плодна ке биде,
и животот твой.